Стадион. Емисија за вашата вистина. Добар ден во студиото на канал 77 и на почеток, господине Јанушев, што е тоа што го нема кажано во јавноста за вас како политичар и како човек? Добар ден, благодарам на поканата. Поздрав до сите слушатели на канал 77. Што е оно што не е кажано во јавноста политички, а што јавноста не го знае? Па не знам дали воопшто има такво нешто. Предпоставувам дека најмалку е кажано во однос на моето професионално искуство во минатото, бидејќи во овој период од 2,5 години како сум генерален секретар во ВМРО-ДПМН, едноставно толку многу работи се случи во држава, може би повеќе од целиот претходен период од 30-тина години, и за жал немав едноставно можност пред јавноста да презентирам, да покажам кој Игор Јанушев во однос на тоа што сработил претходно и кој професионален бекграунд го носам со себе. Така. Да преминеме на делот во кој што вие настапувате пред јавноста овие денови. Да ни ги објаснете трите најважни сегменти, ударната тупаница би рекла на програмата, секако од аспект на она што е битно за луѓето во изборната единица број 3. Она што е ударно, ќе се обидам во нели како што ме прашавте во три сегменти, односно три чекори да го представам, иако мислам дека многу повеќе се од три, они ударните, пред се во изборната единица 3. Но на што сметам дека треба нели да се потенцира е подобрувањето на животниот стандард преку зголемувањето на платите и пензиите, 25% повисоки плати или негде околу 6.500 денари повеќе за секој вработен човек, зголемување на платите за 20%, на пензиите се изненам за 20% или негде околу 3.000 денари повеќе за секој еден пензионер, намалување на вработеност, на невработеността во периодот од 4 години под 10%, значи враќање на ранниот данок и негово намалување на 8%. Целата таа лепеза на економски мерки мислам дека го дава тој прв сегмент, бидејќи едноставно треба да создадеме услови каде што народот, каде што населението во Република Македонија ќе живе еден нормален, пристоен, достоинствен живот, како што впрочем и заслужува. Вториот сегмент на кој што сакаме да обрнеме внимание, особено во изборната единица 3, па и пошироко од изборната единица 3, е инвестициите во земјоделието. Тоа е еден сегмент кој што мораме да продолжиме да го преме. Впрочем, земјоделците многу добро се сеќаваат дека токму ВМРО-ДПМН овозможи субвенционирањето, а продолжуваме, најавивме 160 милиони евра годишно инвестиции во, односно субвенционирање во земјоделието, но и многу други инвестиции во откупни центри, ладилници и се она што е пропратно зголемување на цените како на, односно субвенциите по однос на грла добито, како на пример за овците, каде што од 1000 се зголемува на 1500 денари. Но исто така, она што е најбитно за земјоделецот е да има на време на исплата на субвенциите, и тоа е мерка која што имаме ставено во програмата наша, насловена како проект Обнова, и што пред земјоделците и пред граѓаните во Република Македонија го земаме како обврска веднаш по формирањето на владата да се отпочне со работа за во многу скоро време да се воспостави механизам каде што секој земјоделец ќе добива на време на исплата на субвенциите, бидејќи на тој начин едноставно ќе има возможност на земјоделците планирање на својата иднина, планирање во инвестиции и слично, што на некој начин многу ќе им помогне во однос на тоа да имат што е можно поконкурентен производ. Третиот сегмент би го потенцирал вложувањето во здравствениот систем. Видете, имаме многу доктори во државата кои што едноставно се добри додат во странство и да работат, но во Македонија едноставно не може да нема просперитет и на тоа мора да му ставиме крај. Значи, мора да ги задржиме докторите, медицинскиот персонал во Република Македонија, и мора да продолжиме со инвестиции во здравството. Најавени се
реконструкција, наречиси најголемиот дел на болниците и здравствените центри во буквално сите места во изборна единица 3, но и она што е можеби најважно за целиот овој регион, а особено важно за вас како Штипјани, е конечно завршување и пуштање во потреба на клиничкиот центар, бидејќи знаете, сме сведоци дека во изминативе 3 години, освен што го видовме Заев, Николовски и останатите како идеа да се сликаат под изговор дека вршат некој увид во работите, буквално, значи може со една снимка да го направат тоа, бидејќи шајка не се закува во тој клинички центар. И ако ги споредите сликите од првата пред 3 години посета до сегашните, се сите буквално исти. Пошто сте различни од СДСМ, но и од останатите помали партии и во понудата и во вашето делување? Различни сме буквално во се. Она што ВМРО-ДПМН го ветува во програмата и она што ВМРО-ДПМН го кажува пред граѓаните, тоа и се исполнува. Сведоци сте и самите, сведоци се и сите граѓани. Без разлика кои да биле тие избори, секогаш кога ВМРО-ДПМН ќе ги најавеле проектите, кога ќе ги ставеле во програма и кога ќе се обврзале пред граѓаните, ВМРО-ДПМН тоа го исполнувал. За разлика од СДСМ, кои што знаат само да го лажат, да го манипулираат и да го подценуваат собствениот народ, покрај тоа што во овие 3,5 години видовме пљачка и криминал во Република Македонија како никогаш во низината историја. Еве, само ќе подсетам, ако ги видите и нивните настапи, не мора подалеку, ја видите и последните 2 изборни циклуси, овој сега и во 2016. Ветувањата им се буквално исти. Го слушате Николовски на митинг во 2016, како не ова 1000 евра плата во семејството за двајца вработени, како не ова дупло поголема плата на медицинскиот персонал, како најава 32 гасифицирани општини, како најава гарантиран откуп на земјоделските производи и како најава чесна и одговорна влада. Ништо од ова не видовме. Значи, нити има 500 евра просечна плата, нити има двајца вработени со по 500 евра просечна плата во семејството, нити имаме дупло поголема плата за медицинскиот персонал, немаме ниту една гасифицирана општина, ниту една буквално со мал прст не мрдна, да не зборувам за фијаското кој што го имаат во земјоделието. Единствената мерка, и таа не успеа да реализираат до крај, односно не беше ни половично реализирана, е мерката за зелена нафта. Знаете што ми говорат земјоделците, а при посетите? Вика, зедов 961 денар нафта. Со тие пари можам, вика, да излезам и да орам неполн ден. Ни за пола ден не стигнува таа нафта, фала им, ќе им ги вратиме, нека им останат тие пари. Така, вие предвидувате во програмата раст на БДП од 4,5% и самиот кажавте сега зголемување на платата за 25%. Реално ли е во услови кога цел свет очекува рецесија поради пандемијата со COVID, а знаете дека луѓето очекуваат економијата е најбитното нешто во сите истражувања ви, последното кое што излезе, економијата е на прво место? Да, реално е, и ќе ви кажам зашто е реално, бидејќи кога се подготвувавме за изборите на 12 април, подготвивме програма, кога се одложи изборите, седна тимот, предводен од домашни и странски експерти, кои што заедно со нашите луѓе од партиските комисии, кои што работеа на програмата, направи една целосна ревизија, за да видиме, да адаптираме програмата на ново настанатата ситуација. Се она што е ставено програмата е реално и остварливо. Особено, она што ни е фокус на кој начин да се подигне стопанството преку реиндустриализацијата и преку возможувањето и подигањето преку помошта од државата во приватниот сектор. И уште еднаш ќе напоменам дека се она што е ставено таму, дека е остварливо, да не забораваме точно, најголем дел од европските економии очекуваат негативен тренд, но тоа е пред се тие сценарија за оваа 2020 година, особено како ефект од коронавирусот. Но исто така, кога ги видиме прогнозите, имаме европски држави кои што очекуваат и раст од 8, 9, па дури над 10% на бруто домашниот производ. Јас секогаш тука се запрашувам зошто Република Македонија со помалку од 2 милиони жители да не може да биде успешна приказна како и модерните држави во Европа. На крајот на денот
единствениот период кога GDP-то растеало, кога имало економски развој во државата, е периодот кога ВМРО-ДПМН ги спроведувало мерките. Погледнете ги бројките, погледнете ги податоците, немаме потреба воопшто што друго да зборуваме, бидејќи фактите и аргументите говорат доволно сами за себе. Така, ги знаете очекуваните реформи од Европската комисија, оно што се очекува од Македонија, кои доколку ВМРО дојде на власт ке треба да ги сработи. Што според вас е најголемиот предизвик за да се одговори на барањето од Европската комисија? Борбата против корупцијата, дали е тоа ставањето на нозе на правосудството, јавната администрација? Најголемиот проблем де факто во државата е владењето на правото и правната држава. Јас буквално во речиси сите јавни настапи кога нели тема на разговор било правосудството, односно владењето на правото и правната држава, сум напоменувал дека тоа беше камен на сопнување буквално на сите влади кои што ги имавме во Република Македонија и сме решени конечно да ставиме крај на тој процес, зошто бидејќи неквалитетотно, односно неимплементирањето на се она што е законски пропис и со сите проблеми кои што се соочуваме во оваа сфера влие буквално на се останато, влие на економијата, влие на буквално во секој сегмент од нашето обштествено живење. Знаете, сакаме да создадеме систем каде што било кој од нас кога ќе отиде на суд нема потреба да дзвони на телефон, нема потреба да чека со години за да добие судската одлука, нема потреба на крајот на денот да чека со години да му се исправи неправдата од било која причина што настанала. Значи, сакаме да имаме правосудство, каде што секој еден од нас, без разлика дали е тоа собраќаен прекршок, дали е тоа некој имотно правен однос, ќе иде во суд, ќе добие судење, односно постапка во законски и разумен рок, како што предвидуваат правните начела, и на крајот на денот ќе воспоставиме механизам каде што едноставно ќе функционира правниот систем и предлагаме тука, имаме многу мерки, впрочем и во проектот обнова, еден добар дел е посветен токму на реорганизација и реструктура на целиот тој правен систем каде што е главниот акцент на владење на правото и правната држава. Каде сгреши актуелната власт на СДСМ и ДУИ, според вас? Па јас би одговорил тука помалце или повеќе со на реторичко прашање. Во што се добри? Каде не сгреши, односно што направија добро? Јас веќе неколку дена јавно повикувам, ќе искористам и оваа прилика во вашиот ценет медиум дупата муштеднаш една порака. Еве, фрлам ракавица, предизвик еден, било кој еден во држава, без разлика на вера, националност, пол, години и слично, еден да излезе, било на социјален медиум, да објави барем една слика од еден проект, кој што СДСМ го смислиле, го проектирале, го финансирале и еве не мора да е завршен, барем да отпочнеме со градба. Еден таков единствен проект во целата држава. Јавно ги повикувам сите, не ги повикувам СДСМ, не го повикувам Николовски, ги повикувам сите граѓани во држава. Еден проект да покажат што СДСМ го направиле сами. Јас ви гарантирам дека такво нешто не постои. Така да, извинете, но кога некој ќе ми постави прашање каде сгреши или што се добри, јас не можам буквално ни едно нешто идентификувам да кажам дека тоа е добро или дека тука успеале или не успеале. Неуспех на секое поле. Доаѓаме до делот за кратки прашања и кратки одговори. Рекет, виновни ли се осудените? Тој одговор треба да го даде на крајот на денот судот. Веројатно се виновни бидејќи видовме осудителни пресуди. Но не верувам дека тие се единствените кои што се виновни во целиот случај. На крајот на денот го видовме Бојан Јовановски, како јавно пред целата македонска јавност кажа дека парите треба да се бараат кај Зоран и Вица Заеви. И верувам дека ова нема да заврши тука. Поднесени се, како што видовме, многу кривични пријави за, речиси, сите во актуелната владеачка структура. Ќе биде добро да видиме што ќе се случува со тоа и да подсетам дека во целиот овој период на политички прогон веднаш ти излегува во јавно за било кој од нас кога сакаат да монтираат нешто. А сега ги кријат и ќутат. Така. СЈО, гурна ли ВМРО да помане? Дали ВМРО да помане гурнало СЈО? Не, СЈО се урна самото од себе. Нема никаква улога ВМРО да помане? Не гледам како ВМРО да помане има улога во
урнисувањето на СЕО, а од причина што пред малку го зборувавме, односно го коментиравме претходното прашање. Со постапувањето на СЕО, со целата вмешаност во рекет аферите, со се она што имавме прилика да го видиме од оној, се сеќавате, адвокат, брат на една позната судика, која што така многу лесно изрекуваше осуди на долги години затвор против луѓе кои што го поддржува ВМРО-ДПМН. Особено ако го имате во предвид бројките на и сумите на пари кои што се вртеа 2, 4, 6, 8 милиони евра, мислам дека е доволен показател и дека обидите за спинување на приказката, едноставно на народот што вели да префрлите топката, е сериозно подценување на македонскиот народ, бидејќи македонскиот народ е многу мудар и многу добро гледа што се случува, што впрочем ќе се ефектуира и за десетина дена од денеска на изборите на 15 јули. Околу снимките што се пуштаат, што останува непуштано според вас? И кој ги диригира? Очигледно двете страни имаат материјали. Видете, навистина не знам, не поседувам никакви снимки, не поседувам никакви снимени материјали. Она што го слушам во медиумите, тоа за кое што знам. Во овој период дури се случува и покасно во денот да дознам некоја информација од причина што сме по цел ден на терен во кампања, така да имаме време да провериме што се случува обично во доцните вечерни часови. Така, ветувате во програмата Правда за неправедно осудените. Кои се тие според вас и кои се тие што треба да излезат од затвор? Мислам дека не е тоа само според нас. Мислам дека и вие, еве вие лично ве ословувам, се надам нема да ми замерите, и целата македонска јавност, дека буквално не се согласува дека луѓето кои што беа осудени за тероризам и треба да лежат по 13, 15 и 18 години затвор, дека е тоа правда. Јас не се согласувам. Тоа значи дека 27 април според вас беше оправдан настан, така? А тоа вие го кажавте, јас не го кажав. Секој што учествувал во тепачка, што нанел штета на друг или на било кој друг начин му наштетил, треба да одговара соодветно на квалификацијата на кривичното дело согласно кривичниот закон. Она што се направи луѓе да се бидат осудувани по 20 години затвор за терористичко дело, за кривично дело тероризам, и внимавајте, во самиот кривичен законник е наведено дека за да се исполни битието на кривичното дело мора да има сторување, односно делување, значи да се превземе некое действие. Луѓето се осудени за тоа што не делувале 20 години затвор. Јас сум правник по вокација и сум сигурен, освен ако не е некој од овие пајташи правници на Заев, Николовски и СДСМ, кои што зимаат по 2, 4, 6 или 8 милиони евра, дека нема да најдете ниту еден друг правник по вокација, адвокат или било кој што иде од оваа фела, што ќе ви каже дека ова е правда. Така, имаме прашање од вашиот опонент во изборната единица број 3, Лјупчо Николовски. Прашањето е вака, повеќе слојно е. Зошто не ветувате НАТО и Европска унија во вашите говори? Зошто не споменувате тирански платформи и бран на бегалци кои ќе не населат? И што ќе зборувате сега откако рамката на преговори на Европската унија е дефинирана и нашиот јазик нормално е напишан како македонски? Дали освен лажни напади на ДПМН, веќе не има остана ништо да ветуваат? Искрен да бидам, немам ни потреба да одговорам на такви прашања, особено од некој што нема доблест прво да ми се обрати по името кое што го носам, но тоа доволно кажува за нивото на господинот Николовски. Ние сме ВМРО-ДПМН. Јас ниту еднаш не сум си дозволил во било кое моје обраќање, па дури и на партиски состаноци, да ги наречам СДС, секогаш се обидувам да ги и ги нарекувам сада сама. Овакви обиди за ниски удари едноставно не одговараат на мојот карактер, така да нашата посветеност кон евроатланските интеграции секогаш биле приоритет. Прва партија сме во Република Македонија, многу далеко пред СДСМ, кои што и во самите статутарни определби во нашиот статут, уште
со носењето на првиот статут на партијата се ставени како стратешки определби за државата. Начинот новој на кој што се обидуваат да спинуваат, начинот на кој што се обидуваат да го извалкаат мојот образ и достоинство, едноставно се нешто обиди, пробувања, очајнички бидејќи се свесни дека губат и се обидуваат на било кој начин да се исперат. Така, вие што сакате да го прашате Љупчо Николовски? Па искрен бидејќи да видам, и тој ќе треба да одговори на вашето прашање. Па искрен да видам, немам што да го прашам. А јас во моите обраќања и при комуникацијата со луѓето веќе и воопшто не комуницирам за СДСМ, за Заев и за Николовски, бидејќи тие се онака народски кажано веќе испејана песна и после 10 дена од денеска ќе одат во позиција каде и што заслужуваат и нормално дека секој од нив кој што направил криминал ќе одговара за стореното. Значи немате прашање за Немам прашање. Добро. Завршуваме со две кратки прашања. Зошто ВМРО-ДПМ не треба повторно да има власт и прогноза колку мандати ќе освои вашата партија, а колку СДСМ? Јас бев првиот од ВМРО-ДПМ, кој што најавив дека ВМРО-ДПМ ќе има двоцифрена предност во однос на партенички мандати во Република Македонија по завршувањето на изборите. Зошто да не поддржи нас, а не СДСМ, од причина што ВМРО-ДПМ е антипод на СДСМ. ВМРО-ДПМ е антипод на се она што СДСМ правеше во изминатите 3,5 години. Бидејќи на крајот на денот изборот се сведува помеѓу криминал, корупција и работа, честност и многу труд и трудолјубие вложени во следните 4 години, бидејќи разликата е да гласа народот за искривена кичма, апатија, урнисано достоинство, распродажба на националните државите интереси и да гласа за враќање на македонското национално чувство, враќање на надежта, враќање на известност, враќање на се она што македонскиот трудолјубив народ заслужува да има. И кога се тоа равенство ќе го сведете, нели, во една равенка, изборот е Заев и СДСМ или Македонија. А кога ќе го сведете изборот ново, мислам дека лесно секој еден граѓанин ќе донесе одлуката за избор и не се сомневам дека изборот ќе биде Македонија. Ви благодарам, го следевте интервјуто со Игор Јанушев, носител во изборната единица број 3 на коалицијата предводена од ВМРО-ДПМ. Ви благодарам за времето. Благодарам уште еднаш на поканата, поздрав до вас и поздрав до слушателите на канал 77. Стадион. Емисија за вашата вистина.